добродојдовте во уште едно ново видео на Ивана, сестра ми. Јас сум Мартина и денес ќе се дружите со нас. Пием лекови за добро расположение, за да нема проблеми. Да сме сите добри, весели. Што ќе правиме денеска? Ќе се дружиме. Ние ќе се дружиме, а вие ќе гледате како ние се дружиме. Така да се чисти патеки. Вода више се тик-таки. Вода више се тик-таки. Се чисти патеки. Но колку да? Ајде, побрзај. Се заглави. И одиме сега да го земеме Матеј. Да го земеме Матеј. Outfit check. Nike до колена. Чизма, хеланка. Колку кошта твојот аутфит? Не би да коментирам за суми. Добро, јас ќе кажам. 1250 денара од Тинтин, блузава ми од сестра ми, хеланкиве се од сестра ми, черапите се 1000 денара, мајка ми ги купи, пет бона ми се патиките и толку. А, саатот чука, немојте така, сега маж ми го купи 100 евра. Браво, ајде. Го ставаме во N, нели, рекверц, неутрал, стискаме паркинг. Кажи здраво. Здраво. Здраво, шо правиш? Речи поздрав. Поздрав. Кај да одиме сега? Дома. Не бе дома. Кај бе, кај бе? Одиме да се шетаме? Да. Ајде, одиме да се шетаме. Кај бе? Одиме малку да се шетаме. Кој? Ја, ти, мајка ти. Ја, ти, маме. Ја, ти, маме. Ја, ти, мамче ти. Ти ќе има камера. И стигнавме на езеро. Хотел Романтик. Ќе се напиеме по едно кафенце тука. Ќе уживаме малку во погледот на езерото. Иако езерото веќе долго време стои загадено и не е во функција апсолутно никаква, ниту за живот за животните внатре, ниту е поволен за луѓето да може да го искористат да се бањаат. Се надеваме дека со овогодинештите избори, луѓето кои се најавуваат за спас на ова езеро ќе променат нешто. Значи, луѓенца мои, јас морам да ви кажам вас нешто. Ја кога сум сама, мене идеите за снимање ми се намалуваат. Давид кога ќе отиде за Скопје, кога ќе отиде на работа, јас буквално се сечам со мозокот и со размислувањето што би можело јас да ви снимам и затоа сакам, навистина сакам од вас да побарам помош и да ми пишете во коментари што би сакале јас да ви снимам, како би ми дале идеја за што би снимале, а јас секако тоа би го направила, нели, во свој стил, на свој начин, но сепак ми треба идеја, помош, дечки. Помош! Help me! Хелпнете ме малку. Случајно ми текна на нешто инспирирано од Лазаров, вика рандом мисла. Таа мене ќе биде рандом мисла број еден. Бидете позитивни и афирмирајте позитивно за да ви се случуваат позитивни работи во животот. И повторно видеото го завршуваме со трагичен крај. Така ли е? Да. Затоа што на сестрата и се слоши, како по обичај, и Потемате. Дома. Си одиме дома и утре ќе ви снимам пак. За денеска толку, сакам да се одморим.